Udenje. So Julija. Почитувани пријатели, добро вечер. Добро ми дојдовте почитувани мои во нашето заедничко будење. Од вашите мејлови, од вашите јавувања, осознавам колку ви прирасна за срце оваа емисија. Темите, низ емисиите и во овој циклус беа проследени со големо внимание од ваша страна. Затоа што нема човек кој не сака да знае повеќе за себе. Нема човек кој не сака да му се подобри начинот на живот. Нема човек кој не сака да ги спознае вистинските вредности. Нема човек кој не сака да љуби и да биде љубен. Нема човек кој за својот живот не ја почувствувал Божјата сила и кој барем еднаш не го повикал Божјото име. Почитувани мои, како одминува годината, секој од нас си поставува прашања. Што направив? Колку постигнав? Можеш ли да биде подобро? Секој човек посакува успешно да ја заврши годината што одминува и уште поуспешно да ја започне новата што доаѓа. Секој човек посакува да биде успешен. Меѓу прашањата кои ми ги поставувавте и испраќавте, имаше и такви: како да се биде успешен? Како да се постигнат поголеми резултати во сите сегменти на животот? Како да се биде успешен на работното место? Професијата, работата е една од клучните приоритети на човековиот живот. Па затоа, драги мои, вечерва имам вистински гостин, со кого ќе позборуваме и се надевам ќе придонесеме да согледаме еден важен сегмент од нашето секојдневно живење. Тој е човек од бизнис заедницата, дипломиран машински инженер, но и магистар по менеджмент. Тој е првиот менеджер-тренер на консултантската куќа DOR International за Македонија. Почитувани, вечерва со нас господинот Илија Поп Јанев. Добро вечер, добро вечер, добре ми дојдовте. И благодарам. Навистина ми е драго, навистина ми е драго, Илија, и еве се надевам дека вечерва ќе имаме убава можност да се дружиме. Сега. Повелете. Будење со Јулија. И еве уште еднаш добро вечер за Илија. Мене навистина ми е драго што ме удостои да бидеш мој гостин. Иле, на самиот почеток да те запрашам дали може да ти се обраќам на ти, бидејќи малку ми е тешко да ти персирам со оглед на тоа дека се знаеме долги години. Нема никаков проблем, Јулија, слободно можеш да ме ословуваш така да ја тебе така ќе ти се обраќам слободно. Ете, благодарам. Знаеш, малку е понекогаш тешко кога некој човек го знаеш, а сепак она службеното да си го бара своето. Да. Но нашите гледачи ќе сватат за кој човек станува збор, и нормално и најголемите бизнисмени се природни луѓе, се едноставни луѓе, и така да, ние во нашата комуникација ќе бидеме едноставни и достапни за секого, така. Така. Или морам да кажам дека е предизвик да бидеш гостин во мојата емисија, затоа што ти си еден млад човек, навистина си млад, но... Веќе 40-ка, така да. Па добро. Не сум у светот на младоста. Добро, тоа е во нас навистина зрела младост, кога човек може да даде најмногу. Со оглед на тоа дека долги години си во бизнисот, долги години си, да речеме, во бизнисот на автомобилизмот, барем јас така те знам. Така. Но сега, во последно време, значи, осознавам дека имаш и еден друг ангажман. Јас веќе во најавата кажав, ја кажав, значи, твојата, да ја кажам, потесна професија. Но мене многу ми е драго што луѓето ќе може да видат еден искусен менеджер од сите страни. И кажи ми, еве, како дојде до идеја твоето знаење да го претучиш во она што се вика менеджерство и со кое што моментално е да речеме, твоја главна преокупација? Да, интересно прашање, Јулија. Значи, менеджирањето или управувањето со луѓето, со работите, е една од најтешките професии која што денеска постои.
не се стигнува до таа позиција така лесно и толку брзо. Значи, потребно се сите оние чекори да ги помине човекот, да ги осознае сите работи кои што ги бара таа професија и за да биде успешно да обавува. Значи, ја исто на почеток, значи, речи си 20-тина години од сега, почнав како обичен продавач, значи, ја совладав таа професија, значи, да бидеш продавач на коли и можам да кажам дека и ден денешен се уште тоа го работам и мислам дека и не се срамам тоа, дека човекот кога продава, тоа е нешто наистина многу тешко. Сите луѓе што се во продажба знаат колку е деликатна таа работа. Меѓутоа, ја не се срамам таа професија, ја и ден денешен тоа го работам. Меѓутоа, како што проаѓа времето, луѓето нели одат напред, се усовршуваат. Така да после само неколку години јас добив можност да бидам и менеджер во компанијата. А еве сега, речи си 20-тина години од тие мои почетоци, решив да почна малку да работам и со малку по-сериозно да работам консултантски ова работа, односно да им помогнам на луѓето, на клиентите, да сите оние искуства кои што ги минав јас низ животот, и на работа и во приватниот живот, да сега ги споделам несебично со нив, за да им помогнам и они успешно да обавуваат својата работа. Одлично. Мене на вистина ми е драго, затоа што многу сакам која ќе слушнам вака луѓе, млади, кои се успешни, а кои што на вистина уживаат во својата професија и кои што на вистина не се срамат да кажат од каде почнале, како почнале, бидејќи сакам младите да видат, значи, пример од оние кои веќе нешто постигнале, дека не е така едноставен патот да бидеш успешен, да бидеш веднаш менеджер, да бидеш директор, да бидеш лидер, да бидеш водач, бидејќи некако сите очекуваат, затоа што да речеме ќе се здобијат со факултетска диплома и веднаш да бидат на раководни функции. Дали е или добро веднаш да се биде на раководна функција? Значи, одговорот е едноставен не. Денеска во нашето општество, ја мислам дека не е Македонија едина држава кај што постои тој синдром. Младите сакат, сите млади сакат да бидат менеджери. Значи, не сакат. Во моје време, значи, ние сакавме други работи. Ја да речеме, како мал сум сакал или да бидам пилот едно време, после тоа нешто ми влегува некои други идеи, ај космонаут, за накрај да се заљубам во автомобилите и да кажам, е, ова јас го сакам, ова ќе го учам, ќе го студирам и ова ќе биде мојата професија. И тоа беше мојот пат. Меѓутоа, денешната младина некако сака да го заобиколи тој пат, потешкиот пат, сака побрзо да дојде до успехот и они веднаш сака да бидат менеджери. Да. Дали затоа што слуша цело време менеджер за финанси, менеджер за продажба, да, HR менеджер, и тоа им влигува во главата и си мислат, па, зошто да не бидам ја менеджер? Меѓутоа, не можеш веднаш да бидеш од школската клупа, од факултет да бидеш менеджер. Значи, таа школа која што ние сите секојдневно во пракса ја поминуваме, таа не се учи на факултет. И затоа мора да се помине тој ред за да дојде на вистинското место да биде менеджер во некоја компанија. Така. Или, еве да кажам, дека поводот, значи, по кој вечерва ти гостуваш, навистина може да биде од многу причини, бидејќи си еден успешен човек. Но, бидејќи во мојата емисија постојано се зборува тај духовен карактер, како ние внатрешно да се менуваме, како да се осознаеме самите себе си, колку сме мокни, колку можеме, кои се нашите потенцијали во секој сегмент на животот. Ова што ти го работиш има една голема поврзаност, бидејќи денеска просто нема човек кој не сака да биде успешен. Но до успехот, ете, и сам рече дека не се доаѓа така едноставно и така лесно, но понекогаш и е лесно затоа што можеме да го поедноставиме патот, значи ние мораме на тој пат да стекнуваме некакво искуство, но можеме многу да си олесниме. Денеска ти си, значи, главен тренер на една компанија која што доаѓа од Запад, тоа е Door International, веќе реков во најавата, и си единствен за Македонија, тренер од таков тип.
Секој човек сака денеска да биде успешен. И еве јас би те запрашала што поточно значи и со што се занимава таа компанија, значи што е твојата дејност во тој правец? Ти благодарам, Јулија, за прашањето. Значи, Door International е компанија основана во Холандија 1981 година. Јас имав прилика првпат да слушнам за таа компанија како млад продавач во Опел, кога они не обучува, значи, за продажба, однос со клиентите, постпродажба, сите ти работи, и ми привлече внимание еден термин, момент на вистината или moment of truth на англиски јазик, кој што они постојано го спомнува. И јас се запрашав, па чекај, што е тоа момент на вистината, зошто толкова много овие луѓе тоа го кажуват, за да после сватам, која ја сватив суштината на тој термин, дека доколку тоа го имплементираш во пракса, во секојдневната пракса, и пружиш максимално квалитетна услуга на твоите клиенти, станеш поинаков од сите оние други, тоа ќе ти генерира нови и нови клиенти, лојалност, и ќе ти генерира успех во работењето. Така да, уште од тогаш ми оставија впечаток како компанија, и пред неколку години, кога повторно ги воспоставивме тие релации, еве на некој начин ме убедија да влезам во нивниот бизнис, бидејќи они се како фирма распространети во стотина држави во целиот свет. Македонија е најновата држава која што еве влезе во семејството на Door, значи отворивме канцеларија ова лето, и нашата главна дејност е да им помогнеме на нашите клиенти да по пат на висок степен на едукација ги подобрат перформансите и компетенциите на своите вработени и да постигнат резултати, да ги постигнат оние резултати што ги посакуваат. Како што ти спомна, значи постои и друг начин, може да се земат книги, да се читат книги, меѓутоа научно е докажано дека со други методи, како што е тренингот, коучингот или некои бизнес симулации кои ние ги работиме, и се ствара тоа искуствено учење. Значи, човекот на лице место во моментот совладува одредена материја, и многу е поголем процентот на памтење на тој начин, доколку ако земеш сами читаш некоја книга. Значи, ние во нашето портфолио ги имаме, речиси, сите поголеми компании во одредена дејност. Да речеме, во IT индустријата, Microsoft сметам дека е една од најголемите компании, е наш клиент. Во преработувачката или во тутунската индустрија, тоа е Филип Морис или Малборо, како што го познаваат луѓето. Во автоиндустријата Опел и така натака. Значи, многу светски брендови се наши клиенти, и ние заеднички со нив ги развиваме програмите како да ги едуцираме нивните не само ново вработени, него и повисокото ниво, средниот менеджмент, високиот менеджмент. Значи, на забрзан начин, брзо да постигнат мерливи резултати кои што ги барат, се барат во бизнисот. Иле, значи, ти си еден од тренерите на, значи, на оваа консултантска фирма. Морам да те прашам, дали кога ги вршиш тие тренинзи, исклучиво се базираат на тренинг на фирмите, значи, или може да речеме секој еден граѓанин кој што допрва ќе зачекори, да речеме, во бизнисот, да може да се приклучи на еден таков тренинг и да, значи, да осознае директно, практично и полесно да дојде до успехот? Секако дека, значи, ние имаме и затворени работилници, наменети само за клиентите или така наречени индор, меѓутоа постојат и отворени работилници на кои што може секој човек да дојде. Луѓето ги користат оние стандардните работилници од типот комуникацијски вештини, преговарачки вештини, продажни, бидејќи нашата како компанија, како меѓународна, како интернационална, има големо, јако име во светот, и кај овие посериозни клиенти што ги спомнав, и до негдека мотивацијата кај луѓето е не само да стекне нови вештини кои му ги барат на работното место, него да добие и сертификат од една реномирана компанија. Така да ние... Што значи кој ќе добие, да речеме, таков еден сертификат? Тоа е многу добро што може да добие сертификат. Па еве конкретен пример, доколку некој од овие клиенти што јас ги спомнав вработуваат луѓе, и кога тој човек е
дојде на интервју кај нив, бидејќи они се уште имат релација со нас, кои ќе го видат нашиот сертификат, дека тој веќе поминал комуникацијски вештини, презентацијски и така натака, повеќе ќе му веруваат на тој човек, отколку ако само напише во CV-то, да, ја имам одлични комуникацијски вештини, одлично се снаоѓам во стресни ситуации, сум продуктивен. Друго е кој ќе видат дека поминал тренинг од компанија која што ја знаат, кај што тренинзи поминуваат и они, и истите нивни вработени. Иле, еве да кажеме дека ова многу мене ми дојде интересно сето ова што го кажуваш, кога имав мене ли и пред разговор за да бидеш гостин во мојата емисија. Кога ги видов книгите со кои што се служиш, значи за овие тенензи или да речем за ова учење, тие една од книгите е поврзена и се вика, значи, Мудроста на ос. Ке биде интересно за нашите гледачи да слушнат што значи тоа и зошто токму така, која е таа мудрост поврзана со, значи, со волшебникот од ос. Дали толку е волшебна таа метода, тоа учење? Сигурно има нешто за тоа што еве баш со ос е поврзано. Значи, тоа е оваа книга, Мудроста на ос, напишана е од господинот Роджер Конорс, кој што ја имав прилика лично да го запознам и да ми одржи на мене тренинг, значи не само на мене, на група луѓе. Значи се работи за еден харизматичен, еден врвен експерт од областта на менеджментот, кој што преку оваа книга допира една од најсуштинските теми, во која што е многу важна не само во компаниите, него и во секојдневниот, во приватниот живот, а тоа е одговорност. Значи, колку се луѓето одговорни и на работното место, и дома во секој поглед. Методологијата која што они ја користи за пренос на знаењето е нешто кое што во моментот јас до сега не сум посетил толку напреден и толку добар тренинг како што е тренингот на господинот Роджер. Затоа што на едно место, значи, он собира група на интелектуалци и преку брейнсторминг или преку заеднички вежби го пренесува неговото знаење и веќе се гледат ефектите од тоа учење на лице место. Иначе, метафората за волшебникот од ос доаѓа од онаа приказна, сигурно, јас се сеќавам на таа, сега по новите генерации. И јас се сеќавам, да. Ти се сеќаш дали ја памтат таа приказна со девојчето Дороти, со плашливиот лав, со страшилото и со лимениот човек без срце, кој што тоа се четири личности без душа, кои што имат некакви проблеми, се без нивна волја, без нивна желба се наоѓаат во една неочекувана ситуација. И сега, за да излезат од таа ситуација, они чекаат помош од некој друг. Значи, го чекаат волшебникот од ос да им ги реши нивните проблеми, да му врати храброста на лавот или паметот на страшилото, на лимениот човек? Лимениот човек, да, срцето, да. Да, да не ги заборавиме најважните работи. Не сваќат дека можно е да мудроста и начинот, патот го имат и во себе самите. И затоа он сака преку оваа книга, која што е еден одличен извонреден пример на таа, ние ја нарекуваме проактивна одговорност, да ги натера луѓето да станат проактивни. Значи, да не ја дефинираат одговорноста како нешто лошо, како нешто... Знаете, истражувањата кажуваат дека кога ќе спомнете одговорност, луѓето имаат за тоа негативна конотација. Значи, тоа е нешто кој ќе настане некој проблем или штета и сега се бара кој е тука крив. Так. Јулија е крива, ти си крив, ти ја направи штета и така натака. Затоа другиот термин кој што нажалост ние го немаме во нашиот јазик, англискиот термин е accountability, повеќе се однесува на оваа проактивна одговорност, односно ако просто кажеме кој би бил виновен работите да течат глатко, значи работите да терат онака како што треба. Значи тоа е нешто кое што човекот доколку реши го има во себе, може да го извади и доколку се држи до тој принцип,
тој може да ги реши сите предизвици и да најде решение за секој проблем во животот. Иле, токму затоа и многу ми се допадна овој принцип, многу ми се допадна оваа метода, бидејќи има многу духовност во себе, бидејќи во сите емисии, јас им кажувам на моите гледачи и моите гости нормално, дека се тргнува од нас, секоја промена, значи што е она што треба да го направиме, да се случи нешто позитивно во нашиот живот, ние го имаме во себе, но ако тргнеме со срце, значи ако тргнеме со убава мисла, тогаш успехот е неизоставен. Но многу малку луѓето сакаат да се менуваат. Мене ми се допадна оваа метода, бидејќи кога зборувавме, исто така кажавме дека вие доста посветувате внимание на тоа дека човекот кој ќе се фати со оваа метода, во старт е тоа дека треба да ги да промени нешто во своите мисли, во својот ментален склоп. Значи да почне да ги менува своите мисли, да се менува себе, да го менува својот однос, за да дојде до таа проактивна одговорност, бидејќи секогаш ние мислиме во да речеме кај нас поготово во нашиот менталитет е таков дека се некој друг ни е крив за нашиот неуспех. Да. Значи колку човекот треба успехот всушност да почне да го бара во себе, а колку и да се околу носите тешки. Да. Значи тој метод баш го дава тоа и мене многу ми е интересно. Еве како да речеме еден тренинг изгледа кога да речеме ти го држиш и кога ќе почнеш да ги убедуваш да речеме тие луѓе колку се зависи од самите нив, од нивниот став, од нивните мисли за да станат проактивни. Види вака Јулија, бидејќи оваа методологија е развивана за компаниите, секако дека се применува и во секојдневниот живот, компанијата Partners in Leadership на Роджер Конорс, која е автор на ова дело, вршела истражување во илјадници компании, со илјадници луѓе. Значи, овие обики ги имат поминато милиони луѓе. Книгата е продадена во неколку милиони примероци. Значи, е бестселер, 15 години поред е бестселер во областта на лидерството, на продуктивноста, на како работите да се направат. Да. Мудроста на ОЗ е искористена затоа што луѓето, како што ти спомна, се плашат од промени. Значи, так, они си седат во својата комфортна зона, да, кај што се чувствуваат безбедно, кај што им е убаво, и многу ретко сакаат да повлечат некој дури малку рискантен потез, да, односно да направат некаква промена. Меѓутоа, ако се сеќаваш, еве последните 5-6 години, животот стана толку динамичен, толку е променето се. Значи, да, веќе импутот од интернетот, социјалните мрежи, овие светски кризи што ни се случуваат, толку го менуваат светот, што морат и луѓето, ако сакат да преживеат, да се менуваат. Да, ако останат на она старо ниво, како што си биле порано, нема да преживеат. Значи, тргни од било која компанија. Значи, тоа и Дарвин го докажал. Значи, човечкото суштество мора да се адаптира на промените. Е сега, кога имаме ние такви брзи и динамични промени, мораме ние брзо и динамично се менуваме. Со оваа методологија, ние допираме до таму што им укажуваме на луѓето дека треба и најцврстите ставови, најцврстите уверувања да се променат, доколку сакат да променат културата во самата компанија. Значи, постојат ставови кои што луѓето едноставно не сака да ги смена. Значи, тврдо се држа до нив. Меѓутоа, тоа е окей доколку тоа го користат дома. Значи, да, никому не му смета. Так. Меѓутоа, кога работиш во една компанија, каде што си платен, каде што менеджерот и собственикот од тебе очекуваат резултати, значи, ти платата ја добиваш за резултати, а не за тоа што доаѓаш на работа, што си присутен или што ти така мислиш дека треба да бидеш платен. Во тој случај мора да се биде проактивно одговорен, да се следи оваа методологија за да се постигнат посакуваните резултати. Ако тоа бара од тебе промена, тогаш ќе треба да се промениш.
Методологијата, овие тренинзи ме праша како тие изгледат. Значи, суштината е во тоа дека на тренингот треба да присуствуат сите, од главата на одворот. Да, токму тоа сега да те прашам, затоа што зборуваме за некој висок менеджмент. Значи, дали таа е достапна како на врвот, на менеджерите, значи на лидерите на компаниите, така и за работниците. Оти, да не излезе сега дека едните нели се добри, треба да ги промениме, а другите се лоши. Оти, кај нас обично, знаеш, се мисли дека ако некој е бизнисмен, дека тој е совршен во бизнисот сега. Дали е толку совршен, тоа е знак на прашање, ако работниците долу се нели незадоволни. Баш за тоа би сакала тие ваши тренинзи да ги пообјасниме како тоа функционира. Така, точно е дека кога ќе настане некој проблем или штета, кој одговара прв, одговара менеджерот. Значи, така, првот на компанијата, прв страда. Да. Ако го земеш, еве, го земе примерот со ова лето, нели имавме светско првенство у фудбал. Значи, многу сериозни компании, како ова, држави како Англија, Бразил, Шпанија, значи, не се представија во вистинското светло. Значи, да, сите очекувавме, се кладевме дека некој од нив ќе го освои купот, така, а тие беа елиминирани уште во квалификациите. Mm-hmm. Што мислите, што се случи со нивните менеджери, со шефовите на тие стручни штабови? Значи, или самите си поднесо оставки, веднаш по неуспехот, или беа ослободени од должноста. Така и во компаниите. Проблемот е, по мене, во тоа што тие менеджери не успеа таа проактивност да ја створат кај нивните играчи, за да секој даде личен свој придонес. Така и во компаниите. Компанијата е составена од многу единки, од многу индивидуи. Сите сме ние различни. Меѓутоа, менеджерот е тој што треба сите нас да не обедини, да не мотивира, да ни прави, даде правецот и визијата каде треба да ја водиме на таа компанија, така, и да биде нашиот водич. Ние тоа се обидуваме преку нашите тренинзи да го демонстрираме и затоа на нашите тренинзи обавезно, задолжително е да биде присутен директорот или собственикот на компанијата, така, кој што ние предходно нели малку го подготвуваме по пат на коучинг и потоа заедно со него го држиме тој тренинг. Може да замислите каков е ефектот кај вработените, кај сите оние од средното ниво, преку сите вработени работници, до, да речеме, чистачките. Значи, сите тие треба да присуствуват на тој тренинг. И каков пример дава кога нивниот газда, кога нивниот менеджер, тука со нив работи, ги едуцира и така натака. Ќе ви дадам еден свеж пример. Значи, тоа, нашата компанија, тој тренинг го убави во Македонија, е позната Домино Пица. Така. И примерот ќе ви го дадам преку луѓето кои што се задолжени за чистење на масите. Знаете, во Америка секое работно место е прецизно опишано. Значи, кој што треба да работи. И во нивната компанија, оние што ги чистат масите, нивната должност е само да има една крпа во рака, еден джогер, да исчисти масата, го тргне ѓубрето, да го исчисти подот и ништо друго не треба да мисли. Само тоа треба да го работи. Да. Меѓутоа, Домино направи некои истражувања, так, кај што видоа дека имиџот на компанијата почна да паѓа, значи незадоволни клиенти доста, имаше реакција типот, па вашата пица е како да јадам парче картон или многу е сиромашна, и почна да го губат удалот на пазарот. Пробаа секакви методи, значи од проба прво агресивни маркетинг кампањи, осмислува нови реклами. Потоа решија да, кога видоа тоа не им носи резултати, решија да намалат дел од вработените, да им ги намалат платите. Да. Па почна да се заложуваат по банки. Видоа дека сите тие решенија не носат резултати. И тогаш некој од менеджерскиот тим кој што ја прочитал оваа книга, му предложил на генералниот директор, а зошто да не пробаме нешто слично на ова? Во разговорот со нашите колеги, они сватија дека одговорноста е овоше кое што ти е на дофат на раката. Значи, так, нешто што можеш лесно да го фатиш, да го пробаш, па дури и да нема резултати, значи, не е ништо страшно. Меѓутоа, ефектот ќе се постигне само ако се сите вклучени во тоа. Особено, оној првата линија на фронтот, оние кои што го имат секојдневниот контакт со клиентите. Значи, тие се носителите, тие се амбасадорите на фирмата. И нашиот тренинг прво начна со
подобрување на квалитетот. Так. Значи, они увидоа дека сирењето, кашкавалот кој што го стават, не е од најдобар квалитет. Потоа се вмеша малку и во рецептурата на кетчапот. Па лебот, кога го јадеш да биде, например, да осетиш вистински леб, се погрижа за квалитетот, меѓутоа ги послуша нашите совети и на тие тренинзи учествуваа сите вработени. И денес, како прашате некој од тие чистачите на маси, што работиш ти, кое е твоето работно место, да, тој нема да ви одговори, јас чистам маси, него ќе ви каже, јас учествувам со 5% во прометот на оваа компанија. Да. И сега сите се чудат како тоа 5%. Значи, колку е убаво да го има тој обичен работник тоа чувство дека учествува, значи, во се она што се прави околу таа компанија. Проактивната одговорност навлезе целосно во таа компанија, так, во Домино Спица. И сега таа собственост, таа грижа за својата компанија, што ја имат обичните чистачи, ги тера не само да чистат маса, за што се само платени, него, ако видат клиенти како доаѓаат, да ги поканат, повелете господине, дојдете, седнете, сеаки ви исчиста масата. Значи, преку такви примери, ние им објаснивме колку се тие важни за таа компанија и колку се потребни на компанијата. И затоа тие денеска викат, мојата работа е, јас се грижам 5% оваа компанија да заработува повеќе. Само ради тоа што, еве, работам нешто за што не сум платен. Будење со Јулија. Епа, драги мои, како и во секоја емисија, така и во ова, имам на вистина еден многу, многу специјален дел во музичкиот дел за нашето заедничко будење. Бидејќи, еве, веќе со оваа година некако одиме кон крајот, јас сакав оваа емисија да биде така посебно весела. И затоа си поканив еден мој драг пријател, колега и соработник, и ми се чини дека тоа ќе биде на задоволство и на нашиот гостин Илија. Вечерва со нас, драги пријатели, Оливер Григоров. Добро, добро вечер, Оливер. Добро вечер. Како си, Оли? Па супер. Во твојата емисија супер, прекрасна атмосфера и се надевам и они што гледаат ќе уживаат. Секако дека ќе уживаат затоа што си ти една така ведра и позитивна личност и мене на вистина ми е драго што ме удостои вечерва да бидеш мој гостин. Благодарам. А ете, тоа беше и жилба на нашиот вечерашен гостин, на господин Илија, затоа што тој исто и покрај тоа што е бизнисмен и менаджер, многу ја сака музиката и мислам дека, Илија, дали вечерва направивме вистински избор? Да, ја мислам дека супер избор. Да, Оливер имаше прилика да проследи дел од разговорот со господин Илија. Оли, дали си ти успешен во работата? Гледаш овде дека имаме успешни бизнисмени и менаджери. Ако случајно не си нешто, ако ти фали, Илија е тука да помага. Јас секогаш сум бил задоволен од мојата работа, што ја работам. Мислам, тоа е музиката и фала му на Бога, сега за сега супер. Па се надеваме на подобри резултати понатаму. Оли, јас ќе кажам, еве, за нашите гледачи, тие те знаат, ти си познато лице од малите екрани. Јас ќе кажам дека ти си еден човек кој што е многу, многу талентиран, кој што и покрај, така, и покрај тоа што го знаат, значи, луѓето како пејач, тебе те знаат сите како интерпретатор на фолк песни, но морам да кажам дека ти си човек кој што е сестрено музички образован, значи, човек со академија, човек кој што е композитор, кој што компонира прекрасни песни. И еве, користам оваа прилика, Мајко Божја, одеше веќе неколку пати на нашата телевизија, да ти се заблагодарам, затоа што оваа година на Филиграни направи една прекрасна песна за мене. Так. Од срце ти се заблагодарувам затоа што тоа го покажи и публиката, се закитивме со прва награда од публика. Да, исто така ќе спомнам дека беше снимена кај Горан Милошевски во прекрасниот амбиенти во студио Кактус, поздрав до него. Исто така да упатам, се работеше многу на таа песна, дури останавме многу и касно да ја работиме, да ја миксиме и ќе кажам дека публиката добро ја прифати. Еве, тоа и вие го видовте и така да јас ми беше чест што и тие исполни таа песна, така да блесне во тој амбиент. Така, и хорот Светилија беше тука. Да, поздрав и до нив, значи све Бранко Николовски за текстот, задолжен, да. Олин, ние таа песна
на задоволство на гледачите, еве малку попосле може и да ја испееме, ако си нормално расположен. Секако. Твојата скромност е голема, знам дека немаш обичај да се фалиш, но нека зборува за тебе музиката, еве за почеток што ќе слушнеме, малку или малку да олабавиме од бизнисот. Може ли малку музика да слушнеме, а? Некој нов хит. Оли има толку многу песни, навистина е толку продуктивен, да ретко кој, но штета што не се знаат некои работи, но ќе се дознаат, бидејќи сега работиш на новото CD, така? Да, новото CD, некаде, здравје Боже, 2015 година, септември, се планира да се изеда, да се почне со работа на тоа, некаде на пролет. Ќе видиме, значи тамо ќе се најдат песни, да кажем, забавно народни малце, некој, нешто што многу може и не го очекуват од самиот мене. Добро, да, малко, некој на обстил. Да, ќе се направи нешто, може и промедитеранско, можда. Така, еден добар материјал, CD во кој ќе има песни од оваа година, 2014, да кажем сега, и пред тоа 2013 година ќе има. Најново беше она Валандо 2014 година, песната «Ке ти пеам од срце», музика Оливер Лигоров, аранжман Тоше Трајшевски, текст Мирче Карамучев. Една добра песна која, еве, гледам ја... Ја вртат по програмите, да, одлично. Прифатена. И покрај другите валандовски, да кажам, поздрав и до сите организатори што се трудат ова година, што се трудат да биде валандо така на еден, да кажеме, многу фин начин и да биде во живо проследен со Евиски оркестр, и така да јас сум задоволен и се надевам дека песната ќе остане, песната ќе треба да оди понатака. Одлично. Ајде, ќе слушаме ли оваа песна? Дали сте расположен, Дани? Може, баже, слушам. Еве, специјално, драги гледачи, значи во оваа прилика го слушаме во живо го слушаме Оливер Лигоров. И како свири и како пее, знаеш што, не знаат луѓето дека ти си колку убаво свириш, не те слушнале. Мислам дека ова е прва промоција овдека во Будењето со Јулија и навистина ми е драго, Оли, што за прв пат додека ги свириш во живо, така? Да, да. Мислам, не ти е за прв пат вака по свирки, ама за прв пат е пред екран. Па да, за прв пат ќе имат можност да слушнат гледачите како ја свирам, како се снаоѓам, но морам да признам дека и свириш и пееш и треба добра концентрација, но сепак се трудам да биде најдобро. Да не сакаш да кажеш дека имаш трема? Не, секогаш има позитивна трема, мора да добро. Се кажа, али таа е добра позитивна трема. Ајде, те слушаме сега. Дарувано, може би така било пишано. Се поминало, любов останало, си не сонци, ово небо се бистра, ниско точи. Ке ти пеам од срце, те путам озори, ти го гледам сонцето, светлината, што нас бори. Ке те барам од песните, високо горе во небото, любов нема да се умори, дай Боже, се ке ми дадеш, со тебе живо ке дела. Ти си моја конечна надеж, по кој пат,
вечна навеш, околи па одиш, ке те следам, ке ти пеам од срце, е будам во зори, ти го гледам солцето, светлината, што прозвори, ке те барам во песни. Soko gore vo noboto, ljubov nema da se umori, daj Bože od sreka da iskori, ke ti pejam od srce, te budam od zori, ti go gledam solce to, svetlina da što Soko gore vo neboto, ljubov nema da se umori, daj Bože od sreka da iskori, daj Bože od sreka da iskori. Иле. Прв пат го гледам Ули, мора да го пофолам, значи секоја чест, честито. Ете, ете кога еден искусен менаджер Оли кажува дека си супер, значи... Не, се внесува целосно, вака, многу зрачи. Так. Да, позитивно, да. Да се доживе, да се пренесе на самите они кои слушаат тебе и тоа е нај супер, супер. Да. Треба, така. Еве сега ќе ни каже господин Илија, дали ова е проактивна, дали е проактивна? Оли. Оли беше многу проактивен, посветен, значи така? Се внесе целосно во и во песната и во интерпретацијата, така да прв пат го гледам, али стварно сум изненаден, секоја чест. Тоа е од аспект на, значи, на овој тренинг што го врши Иле, што ги обучава луѓето, баш сакав да видам како ќе те оцени тебе, бидејќи тоа е многу важно за да еден човек биде успешен во својата работа, Оли. Така. Добро, Оли, на вистина, еве, јас мислам дека убаво не расположи. Кажи ми сега, знам дека нешто со Горан крчкате во студиото, както, што таму се работи? Па се работи, како што напоменав, малку се работи на новото CD, значи ќе имат гледачите, еве сега да откријам, до сега не сум го направил тоа на ТВ екраните, али ќе слушат една прекрасна моја драга композиција Афродита, прекрасен текст на Олга Наумовска, музика јас и аранжман Валда јас, али ево, ќе направиме да слушате самите гледачи овде. Ова уште не е излезена оваа песна од продукцијата. Ја бидејќи сум автор и мислам дека за наскоро ќе можат и на CD. А, па значи ти вечерва ќе не удостоиш да слушнаме нешто што до сега не што е се уште тајна и не е слушнато, не е искочено јавно. Така. Одлично, Оли. Но дали ќе можеме за нашите гледачи да се еве бидејќи јас многу си ја сакам Мајко Божја. Јас не може да. Да, на сите мои еве имав и хуманитарни некои настани. Некој настапи, вака да речеме, од затворен тип, како што се, нели, прослави, но луѓето веќе ја знаат Мајко Божја и си ја барат. Знаеш како еден благослов ја барат песната, Оли? Што на вистина ми е драго. Па да, морам да кажам дека секоја што еба... Секога, значи, не само ние како генерации, другите генерации, да го следат патот кон Бога и да... Да, самите овие да се опејуват во тие композиција, да кажем, како што беше песната Мајко Божја, значи, нумера која е доста направена во еден момент кога е, значи, видете, многу е тешко да се направи на таков текст музика. Значи, да. Ова ние, не е текст, како да кажеме, ова се ја шо е слушна. Така, ова е духовен текст, ова е, текст, али ова е духовен, да. Малко така. Кога е текстот духовен, текст, кога да. Текст кој е специфичен, да кажеме. Фичен во смисла тоа што е, се опејува Мајко Божја, значи. Да. Овде мора човек да води сметка и како прави, што прави, да. Како да се постои сето тоа, за да биде добро. Мислам една прекрасна номер и која ќе живее. Ќе живее меѓу луѓето и меѓу оние кои ја сака таа песна. А, кои се посветени на Мајката Божја. Така. А, фала му на Бога, таа е наша, значи, спасителка и штитеничка. Така. И јас да ти кажам искрено, толку бев срекна и со таков предизвик ја испеав песната,
Баш ме е мило. На вистина, Оли, уште една шеве користам прилика да се заблагодарам и ајде сега да не должиме, да ја испееме во живо, Мајко Божја. Птицо моја недостижна, кон облаци извишена, летај в небеса ти радосна, како ангел со крилјата. Мајко Божја, Богородице, милостива владичице, имам силна верба во тебе, ќе те молам за спасение. Мајко Божја, Богородице, милостива владичице, имам силна верба во тебе, ќе те молам за спасение. Царува, болка тој ни дарува, солза мајко капнува, тебе пресвета те бакнува. Мајко Божја, Богородице, милостива владичице, имам силна верба во тебе, ќе те молам за спасение. Мајко Божја, Богородице, милостива владичице, имам силна верба во тебе, ќе те молам за спасение. Тебе дланка ти подава, дај ми зрно од радоста, искра надеж за насмевка. Мајко Божја, Богородице, милостива владичице, имам силна верба во тебе, ќе те молам за спасение. Божја, Богородице, милостива владичице, имам силна верба во тебе, ќе те молам за спасение. Имам силна верба во тебе, ќе те молам за спасение. Благодарам, благодарам, моли на придружбата. Еве тука е Иле да каже дали му се допадува. Одлично се уклапате вака како пар сте, прва лига. Бога ми, Иле, оваа песна не е така едноставна во живот да се интерпретира. И навистина ми е драго што еве имавме вака убава прилика со Оливер да исполниме во живо, да е слушнат нашите гледачи и ние да уживаме. Да. Една прекрасна номер, една од моите најдраги, може и најдрага композиција. Така, малко специфична мелодизација, тема, мотив да. И така. Оли, што да кажам, Господ, нека те благослови и понатаму твоите таленти да растат, затоа што ти си толку млад човек кој што допрва доаѓа на македонската сцена и кој што допрва треба да каже она, тој потенцијал што го има во себе да излезе од него. Оли, јас, еве, бидејќи завршува една година која за тебе беше успешна,
ти честитам за сите успеси што ги постигна во ова наредната што доаѓа, би сакала да ти посакам се најубаво, би сакала сите желби да ти се остварат. Ти си татко, да кажеме, на една малечка принцеза. Боријана. Поздрав до така. Боријана, до малата, и така имам и да него заборави мојот внук, да кажам, Давид. Така. Давид, и така, поздрав до нив. Поздрав, еве, поздрав до нив. И оли, тие се, малата е таква, таква една сладка. Само игра. Една талентирана, да, уште од малечка. Или толку е талентирана неговата малечка, тоа е нешто неверојатно. А оли, имат наследник у фамилија, неверојатно. Секако, да се гледа. Што ми ја чуе, само, пардон, што ми ја чуе песна во команду, нели така, еве, на МРТ канал или општо на радио. Значи веднаш доаѓа и тоа одмах игра. Одлично. Одлично. Оли, ти си задолжен, ти си повеќе со неј за да чуваш, и таа ќе биде татина ќерка. Ќе видиме се, времето ќе покаже, ставаме на време. Здраве и живеете. Добро. Оли, поздрав дома на фамилијата. Се најубаво, ти посакувам, и еве за крај кажи што ќе слушнеме. По ова што кажав, уште не откриената номера Афродита. Па, нека уживат самите гледачи, нека проценат што е добро. Ке уживаат секако, и така, оли, се гледаме за добро, заарно секој е добро. Добро да биде. Ке ти донесам, устани од црма и свила. Срце во моје надланка, ке ти станам само да си срекнати. Афродита, ти ми даваш спокој ми. О, женствена убавино, срце ми смируваш, душа ми спротуваш. Афродита, ти ми даваш спокој ми. О, женствена убавино, срце ми смируваш, душа ми скротуваш. Срце во моје, за тебе преградка и надеж. А твојата насмевка како волшебна игра во живот ме врака. Афродита, ти ми даваш спокој и мир. Божествена убавино, срце ми смируваш, душа ми скротуваш. Афродита, Афродита, ти ми даваш спокој и мир. Божествена убавино,
свируваш, душа ми скротуваш, срце ми свируваш, душа ми скротуваш. Будење со Јулија. Почитувани мои, како и во секоја емисија, така и во оваа емисија нашиот заеднички пријател, книгоиздателството Матица, на еден од нашите гледачи ќе му поклони една прекрасна книга вечерва. Тоа е Уметноста на љубовта од Ерих Фром. Бидејќи љубовта, почитувани, во се, во секој сегмент на животот е неизоставна, само со љубовта можеме да ги поминеме сите бариери, мислам дека ова ќе биде прекрасно четиво на вашиот духовен пат. И благодарам на Матица што секогаш наоѓа разбирање за мојата емисија, за нашето заедничко будење, а вие пишувајте на мојот мејл будење со Јулија @gmail.com за се што ве интересира и за сите оние што треба да си добијат по една ваква прекрасна книга од Матица. Почитувани мои, јас морам да кажам дека еве во оваа емисија веќе тргнаа рекламите на во мојата емисија. Овој интересен камен, овој минерал кој што ве прашував неколку емисии наназад, што мислите дека е тоа? И на мојот мејл Стаса одговори и на вистина некои беа точни, некои не беа точни. И затоа и во оваа емисија ќе кажам, ова е природната состојба на хималајската сол. Хималајската сол, почитувани мои, вака изгледа во својата природна состојба. Но се разбира дека таа до нашите домови доаѓа преработена и таа е една од најчистата сол и најхранливата затоа што доаѓа од најчистите извори на земјата, од Хималаите. Таа сол со друго име се нарекува и е позната како кралска сол. Зошто е позната така? Затоа што таа е просто еликсир на животот. Таа ни овозможува да останеме здрави и млади. Затоа, ако го засолите својот живот, засолувајте здраво. Засолувајте со хималајска сол на нашиот заеднички пријател Извор, која што може да се најде во сите продавници во нашата земја. Би сакала, почитувани мои, и уште нешто да кажам, би сакала во оваа емисија да се заблагодарам на моите пријатели кои што се грижат за мене и кои што ми овозможуваат на вистина да можам вака слободно да ја истерам емисијава. А кога ги имам нив со мене, на вистина немам грижи, затоа што тука за моите обувки се Шевро од Куманово, за мојот изглед се грижи бутикот Луна во градскиот трговски центар, Жанета естетик е козметичкото студио и Би-Ју е фризерското студио во населба Аеродром. Па, почитувани мои, пишувајте пак и речем на мојот мејл будење со Јулија @gmail.com за да бидете на вистинскиот пат со вашето заедничко будење. Будење со Јулија. Апел за помош на Сузана Секуловска. Почитувани мои, да спасиме една мајка, да спасиме едно семејство. 46 годишната Сузана Секуловска, мајка на три малолетни деца, боледува од карцином на црниот дроб. Лекарите во Кина и ветуваат успешно лекување со соно-фотодинамична терапија, но лекувањето чини 15.000 евра. Лекувањето треба да започне што е можно побрзо. Затоа се молат сите хумани граѓани да помогнат со донации на телефонскиот број на VIP операторот 077-143-775, за УАН операторот 075-143-161, за T-Mobile операторот 070-143-183 и на жиро сметката на Тутунска банка 210
0-5-0-1-6-1-7-7-2-6-1.82. Ви благодариме на хуманоста. Будење со Јулија. Од покривот на светот, директно во вашиот дом, Хималајска сол. Ова е чудо на природата и експертите ширум светот препорачуваат нејзина секојдневна употреба. Чистите кристали на Хималајската сол содржат дури 84 минерали, необходни за организмот. Од недопрените предели на Хималаите, директно во вашиот дом, Хималајска сол. Косметичко студио Жанета Естетик. Решение за секого. Здравје и убавина во едно. Природата мисли на вас. Квалитетот го создаваме ние. Решете ги вашите естетски проблеми. Бидете исклучителни, бидете свои. Само со Жанета Естетик. Будење со Јулија. Што мислиш, знаејќи го менталитетот на нашиот народ, колку оваа методологија ќе биде успешна овдека? Да би сакала, значи, да, јас се надевам дека и верувам дека еден таков принцип на работа на вистина ќе вроди со резултати, затоа што се повеќе и повеќе расте свеста на луѓето, расте свеста на човекот, па поготово на младите генерации, значи доаѓаат млади генерации кои што на вистина сакаат да имаат просперитет и кои што се спремни да ги менуваат оние стереотипи. Па еве ти како искусен човек, одејќи вака по фирмите, имајќи, значи, контакт со сите нив, како тоа успева во нашите простори, бидејќи кој ќе кажеме вака, нели некако ни е многу едноставно да зборуваме за нешто што се случува таму некаде. Јулија, вака, значи, одговорноста е нешто што или го имаш, или го немаш.
Значи, по нашата методологија... Но, еве, зборуваме дека може да се научи. Значи, да, ние тоа го стекнуваме од нашето воспитување, така? Потоа, како не доаѓаат нашите учители, нашите пријатели, не знам улицата, не знам образованието, нели, тоа се гради. И норма, јас сум убедена дека, значи, тоа се учи и затоа се тие тренинзи. И, дали е можно сега да речеме од еден просечно одговорен човек, балкански одговорен, еве да кажам, да стане одговорен онака со принципи кои што на вистина ќе го карактеризираат како еден човек кој што ќе може да се носи со светските трендови. Значи, факт е дека нашето општество, нашата држава се наоѓа во една ситуација на, ајде речеме, кај нас владе тој парадокс на неодговорност. Значи, луѓето, посебно вработените во компаниите, го доживуваат тоа негативно. И тука морам да кажам дека голема вина имат менеджерите, затоа што они не го имплементираат тоа. Затоа е таа разлика помеѓу менеджер и лидер. Значи, ние конкретно во нашата компанија имаме и тренинг кој што се вика трансформирање на менеджер во лидер. Значи, на кој начин да ги трансформираме менеджерите во лидери, да и они почнат да ги мотивираат своите вработени, да дадат личен пример и заеднички да ги градат компаниите, а со самото тоа да ги менуваат и оние морални, културни, интелектуални вредности кои што во моментот во нашето општество се на многу ниско ниво. Затоа нашиот човек се наоѓа, како што вика авторот, под нивото. Значи, според... Ете би сакал, ми се чини дека имаше донесено нешто, ако може од режија да ни пуштат за она нели, линија под и над нивото, да го објасниме малку, да видат посликовито нашите гледачи. Роджер Конорс тврди дека постојат две зони. Едната зона или едно ниво под линијата, тоа е нивото кој што се наоѓаат луѓето кои што не се одговорни. Значи, тие цело време бараат некој друг да им ги заврши нивните работи. Так. Постојано се служат со изговори, со обвинувања. Не сум ја крив, тој е крив. Земете типичен пример доцнење на работа. Кога ваш вработен менеджерот ќе опраша, па добро бе, колега, што правиш ти секој ден касниш на работа? Што е проблема? Тој ќе почне да ви набројува. Абе, детето ми се разболе, па плаче додека да го смирам. Па гужва, шефе ме фати по пат. Ова хаосот у Скопје, не може да стигне. Значи, он се служи со милион изговори кои што се типични за луѓето кои што се под нивото. Само доколку сакате да станете одговорен, треба да преминете над нивото. Значи, таму на таа линија, значи, таму постојат неколку чекори, кај што првиот чекор е да го видиш проблемот. Па вториот чекор е да го прифатиш, да земеш собственост дека да, на вистина, јас не сум одговорен, нешто не работам како што треба, и кога ќе земете собственост, ако ќе се поистоветите со тој проблем, тогаш почнувате да го решавате. Тоа е третиот човек. Како јас овој проблем можам да го решам? Да не каснам повеќе да работам. Баш тие чекори, овде кај си ги запиша, Филе, дека има 4 чекори. Гледам, прифаќам, решавам и делувам. И делувам. Значи, тоа е последниот. Третиот чекор е многу битен, затоа што тука човекот го наоѓа решението на проблемот, зошто касни на работа, зошто префала цело време вината, зошто чека некој друг да му го реши проблемот, а не почне само од себе се чека, па јас сум способен, ја можам ова да си го решам. Така. И тогаш доаѓа до прашањето што можам ја уште да направам. Значи, цело време луѓето кои што се над линијата си го поставуваат прашањето што можам ја уште да направам? Што можам да направам за вас? Значи, они не само што си ја вршат својата работа, него им помагаат и на другите луѓе да ја завршат работата, односно да им помогнат и они да станат проактивно одговорни. И тогаш доаѓа до четвртиот чекор кој што нашата методологија фактички го пронајде, како тоа да го спроведат во пракса. И тука е оваа книга «Промена на културата». Да. Значи, насловот е «Change the culture, change the game». Кај што интересен е наслов, кај што авторот смета дека може да ја добијам дека да можете да ја на мојата камера да доколку ја промените културата во вашата компанија на подобра, така, тогаш можете да промените и самата игра на вашата компанија и да станете од просечна или неуспешна компанија која што еве како со примерот со Domino's Pizza, значи мора да се служи со кредити, мора да отпушта луѓе така натака, да проба да и се отворат новите видици, затоа што кога си над линијата ти гледаш, кога си под линијата си во таа магепсана зона, како што Дороти
и плашливиот лав беа во таа зона кај што чекат волшебникот со магично штапче да им го реши нивниот проблем. Значи не постои, значи она на крај сфати дека таков магионичар не постои и дека патот како да се врати до Канзас, она го знае во нејзиното срце и ќе се упати по тој пат. Тоа е суштината на ова учење. Така, многу интересно на вистина. Затоа што секоја работа кога ќе се засака со срцето, јас секогаш велам не може да не даде резултати. Па кажи ми еве, кога на тие тренинзи, кога зборуваш на пример за културата на однесувањето, за културата на проактивната одговорност. Како се чувствуваат консументите на тоа? Тргнувајќи да речеме од тоа дека сите тие се, да речеме, имаат различна наобразба, различни гледишта во животот, растеле и живееле во различни средини. Дали, да речеме, се едноставно се прифаќа тоа, колку работиш ти како тренер на тоа да, значи, тие луѓе тоа го прифатат како нешто сосема нормално, никој да не биде понавреден или по, да речеме, воздигнат. Значи, нашата цел е на тие тренинзи да ги потикнеме луѓето да сватат дека не е добро да си под линијата, под нивото. Таму нема. А тоа значи добро. Важи за секој, важи и за менаџерите. Да. Затоа ми е многу важно, Иле. Значи, не може да речеме еден менаџер на кој што фирмата му оди надоле секогаш да бара вина во работниците, така? Нити пак работниците секогаш да бидат тие да се жалат и да речат дека им е лош директорот. Како ќе се направи тој спој? Дали ти како менаџер си доволно мокен на таков еден тренинг на еден менаџер кој што за себе кажува дека е успешен и водел, да речеме, фирми редица, да му кажеш еве дека тој во моментот е неуспешен и дека не работи доволно за своите вработени. Личниот пример е кој што треба менаџерот да го даде, преку овој тренинг фактички почнува патот на трансформирање и на менаџерите во лидери. Значи, они почнуваат да стануваат заедно тимски играчи со своите колеги. Значи, почнуваат да ги мотивираат, почнуваат да ги едуцираат, почнуваат заеднички да ја градат новата компаниска култура. Така. Кога се гради и зошто се гради нова култура? Тоа е потребно во моментот, како што е сега сите се ногема во оваа голема криза. Да. Најчесто менаџерите, тоа од режијата која ќе покажат сликата со пирамидата, ќе видат гледачите дека на врвот на пирамидата, замислете на пирамида со 4 нивоа, на врвот на пирамидата се наоѓаат посакуваните... Ке може ли да ја добиеме, се извинувам во режијата, дали ќе може да ја добиеме пирамидата? Да, значи на врвот на пирамидата се наоѓаат посакуваните резултати, кои што компанијата, собствениците сакаат да ги оствари компанијата. Дали е тоа во смисла на профитабилност, раст и така натака. Веднаш под резултатите се наоѓаат активностите. Значи, кои активности треба вработените да ги спроведат за да ги остварат посакуваните резултати. И најчесто доколку некои резултати не се остварат, значи не исполните профитабилноста или нешто друго, резултатите менаџерите се фаќаат само на активностите, ги менуваат активностите, така, или се задоволуваат, ке си решат, па добро, не мораме да имаме 15% профит раст, доволно ни е и 5% и се задоволува со тоа. Или пак ќе променат активноста, ќе речат лошо постапивме, малку пари вложивме во маркетинг буџет, ај сега ќе го дуплираме маркетинг буџетот за да постигнеме подобри резултати. Меѓутоа суштината е дека треба да се упатат надоле во таа пирамида, кај што третото ниво е мајндсетот или уверувањата или ставовите на вработените. Значи ти доколку не почнеш, не им влезеш на луѓето во нивната глава и не ги направиш одговорни и они личен придонес не дадат, како со примерот со фудбалерите на светското првенство, што секој од нив може да е супер поединец во своите тимови. Меѓутоа, кога отидува таму, да речем, англичаните или шпанците, кога отидува на светското у Бразил, секој од нив поединец не даде се од себе, не беше доволно мотивиран од неговиот тренер, така, и затоа потфрлија.
Истото тоа и во компаниите. Значи, мора да влијае менеджерот на уверувањата, да ги промени тие уверувања. Лошите навики да се отфрлат, да се задржат само позитивните навики, позитивните ставови и така да се влијае на активностите, а потоа новите активности да стварат подобри резултати. Тоа е како со примерот со чистачите во Доминос Пица, кои што им се смени менталниот склоп, сватија дека и они се битни во таа карика, во тој ланец, а ако само со 5%, меѓутоа Домино Пица има преку 10.000 локации во светот, и те како е битно таа услуга на клиентите да биде на повисоко ниво и секој да учествува во таа игра. И најдоле во пирамидата се искуствата. Значи, секој менеджер, тоа се оние приказни, мора да ги пренесува приказните искуствата кои што потоа ги ствара тие уверувања, тие ставови. Значи, тука мора да постои она давање лични примери, лични раскажување, приказни така, на успех. Значи, не мора да се и лични. Може да е и како и приказната со Доминос. Меѓутоа, у секој случај, треба тоа да се сподели со луѓето и тоа ние го правиме на тие тренинзи. И затоа настанува трансформација во мајндсетот и во ставовите на луѓето, кои што едноставно ќе речат, стварно, ова држи вода. Да. Што ме кошта да станам поактивен, поодговорен на работното место? Можда дома ќе си останам онака како што сум, ама на работното место ќе се грижам за оваа компанија, сакам да успе, сакам да постигне визијата, резултатите, ќе се обидам. Иле, бидејќи во нашата држава горлив проблем се приходите, примањата. Да. Морам да бидам малку настаната на оние кои што, да речеме, секојдневно кубурат со своите плати, со своите приходи, со тоа како да излезат на крај, значи како да го издржат месецот. И еве сега ти како еден искусен бизнисмен и менеджер, морам да те прашам, бидејќи такви прашања стасуваат до мене, како да допреме до менеджерите, до лидерите на компаниите, бидејќи нели ова ваше учење да ствара големи лидери на компании, но кај нас знаеме дека имаме лидери на компании кои што навистина се шетаат со скапи возила низ градот, носат најскапи одела, секоја недела си одат на викенди надвор од државата, не знам, си дозволуваат луксузи од секаков тип. А многу малку водат значи сметка за тоа дека нивните вработени едва имаат од 8 до 10.000 плата, како тие како го издржуваат месецот, дека и тие луѓе имаат фамилии, и како да бидат сироти луѓе проактивни со еден куп проблеми, со еден куп извршители над главата, кога знаеме дека првин за да еден човек почне да размислува проактивно, треба прво и основно да го наполни својот стомак, да речеме да се накрани пристојно. И тоа е еден горлив проблем. Значи, дали ти како еден тренинг менеджер можеш да делуваш на свеста на еден твој колега кој што е рамен со тебе, дека, значи, треба прво и основно е да ги засака тие луѓе како своји со кои што работи, да му бидат како една фамилија, да им овозможи пристоен живот. Значи, нормално кога ќе излезе од таа фирма да знае дека со неговата плата може да задоволи некои основни потреби, да речем и малку си основни, да може да плати сметки, да може да си приушти за храна, да може да си приушти за облека. Еве да речеме, одморот нека биде луксус за него, но и не треба да биде луксус. Еве, дали во тој поглед можеш малку би, може би подолга, но навистина ова така сакам, затоа што имаше многу прашања тој тип. Види ли, ова е доста комплексно, широко прашање, не може да се даде едноставен одговор. Во него има елементи и од обштествената криза во која се наоѓаме, можда поради тоа просечните плати се 8.000, 10.000 денари. Јас не верувам дека така од секојаш било. Еве, ти си малку постар, ти секојаш, ти живееш и во едно друго време, кога немаше невработеност, кога сите беа вработени. Меѓутоа, ние
се трансформиравме. Значи, преминавме од тоа општество, прескокнавме неколку чекори, кои што во самата еволуција ги бара, ние ги забрзано ги надминавме тие чекори, па остана некои траги. Такви се трагите, милион затворени фабрики, отпуштени луѓе, овие што ги викаме стечајци и така натака. Значи, тоа се многу горчливи приказни кои што ги прати оваа држава и кои што мора да се бара решение како да се надмина. Значи, невработеноста, јас сум сигурен дека... Иле, не зборуваме за невработеноста, зборуваме конкретно за фирми, чии што менеджери обстојуваат, има доста вработени, но знаеме, ве сведок сум, бидејќи некои мои познати пријатели работат, нивните менеджери живеат на вистина, да речам, луксузно, што не е нормално да живеат така. Но дали еден човек, еден менеджер може да биде среќен ако неговиот работник не може да ја прехрани својата фамилија, а тој да се рачуна за голем менеджер? Значи, вистинскиот менеджер, односно лидер, тоа што се обидуваме ние да им објасниме на нашиве менеджери дека треба да станат лидери, а не да останат на ниво на менеджери, е тој кој што не само што го споделува своето знаење, своето искуство, него им дава можност и на своите колеги исто така да заработат. Значи, им дава можност да бидат дел, да земат дел од тој колач. Така. Значи, меѓутоа, секој од тие вработени мора да се врата малку назад во приказната. Доколку не даде свој личен придонес, доколку не се внесе во приказната, ќе остане просечен или ќе остане на тоа место кај што е. Сите имаме шанса, Бог ни ја дал таа шанса, така, да одиме напред, да се развиваме, да еволуираме и да се обезбедиме убав живот, пристоен живот, благосостојба и така натака. Меѓутоа, веруваме, Јулија, дека тоа е до нас. Тоа е индивидуално до секој. Прашање би било, доколку јас се наоѓам во една таква компанија, кај што мојот менеджер не ги гледа моите способности, така, моите перформанси, ме плаќа само 8000 денари, да, а ја вложувам во себе, читам вакви книги, посетувам вакви тренинзи, се надградувам и така натака, јас ќе заминам во таа компанија. И, зашто? Затоа што ќе добијам таа внатрешна сила и моќ, дека можам многу повеќе и таа мене ќе ме води во животот. Дали ќе си отворам свој приватен мал бизнес? Дали ќе влијам кај некој друг менеджер? Ке го убедам да ме вработи, попрво тоа ќе го направам, отколку да останам таму, кај што во компанија со лош менеджер. Знаете како да. Подобро е да работиш во лоша компанија со добар менеджер, отколку во супер компанија со лош менеджер. Иле, колку е важно, дали во програмата која што ја работиш се работи на самодовербата, затоа што многу е важно еден човек да има самодоверба, да ја ојакне својата самодоверба, за да може да се... Мислам дека имате и некоја книга за тоа. Да, ова е книгата Coaching with Passion, или коучингот како нова методологија која што лидерите ја користат, за разлика од подучувањето, од консалтингот, што е специфично како стил на менеджерите, коучингот или менторството се користат, кај ги користат лидерите, се користат за да на поинаков начин го споделиме нашето знаење со нашите колеги на работното место и направиме од нив лидери. Значи, лидер не е само директор. Значи, ако земете, има милион примери, милион компанији во Македонија по кои што таа компанија препознавате по некој човек. Речеме, Јулија Телевизија Сонце. Јулија нити е собственик на Телевизија Сонце, нити е менеджер. Така. Меѓутоа ја препознаваат телевизијата по Јулија. Значи, кога и обичниот човек ќе стане препознатлив, ќе вложи во себе, а тоа е денеска многу лесно, посебно со појавата на овие социјални мрежи. Да. Значи, еве, ја тебе те следам, ти имаш и илјадници следбеници, ти имаш еден профил и втор. Значи, тоа тебе те прави лидер. Значи, по дефиниција, по некоја дефиниција, да речеме, од
некој од овие гуруа во менеджментот Питер Дракер, викам, лидер е тој кој што има многу следбеници. Значи, ти си успеала со одредени твои активности да секојдневно да одвлекуваш некакво внимание. Значи, ти секојден нешто постираш, ставаш слики, еве снимаш емисии и многу од луѓето сакат да слушнат нешто ново тоа. И тие стануваат твои следбеници. Колку повеќе и повеќе имаш ти следбеници, толку си ти повлијателна и стануваш поголем лидер во твоето општество. Такви луѓе може да таа шанса има секој. Значи ја можам да отворам профил па да лобирам во заедницата да створам следбеници и потоа секоја компанија и те како би било заинтересирана да има соработка со такви лидери. Верувај ми, значи доколку тој пример го кажа со тој вработен со 10.000 денари, меѓутоа друга страна, ако он е лидер, ако има следбеници, он многу лесно или ќе отвори свој собствен бизнис, па ќе има каде да го пласира, или ќе го прифати некоја друга компанија која што ќе процени дека тоа е успешен човек. Иле, нашето време полека изминува и не гази. Убаво се размоабетивме. Мислам дека нашите гледачи дознаа доста корисни работи. Но бидејќи во еден наврат го спомна Бог, а јас во мојата емисија често се го спомнувам и со милоста Божја ја направив оваа емисија, со милоста Божја тече како што тече, премногу убаво и како што рече има многу следбеници, има многу луѓе кои што ја следат и во мојата најава кажав дека навистина добивам толку мејлови, толку пораки што ми е посебно драго. Кажи ми, колку ти веруваш во Бог и колку мислиш дека ете Бог ти ја даде оваа мисија да ја вршиш онака како што ја вршиш? Сите ние мораме да веруваме во нешто. Значи, дали се тоа некои идоли од детството, дали е тоа Бог? Дали е некоја енергија, универзум? Да. Јас верувам дека тоа е некоја енергија која што постои, која што има моменти кога човекот ќе ја запознае. Значи, тешко е вака да веруваш во некој кој што не си го видел, не си го допрел. Значи, треба да веруваш на некакви приказни, на некакви митови. Меѓутоа, тоа е и во бизнисот. Значи, многу од тие приказни кои што лидерите им ги раскажуваат на своите вработени, допира до нивните уши и они ги прифаќаат. И од тоа се градат тие позитивни уверувања, позитивни ставови кои што после генерираат резултати. Истото тоа и со ова. Значи, доколку веруваш ти во дека таква личност постојала, правела благодет, им помагала на луѓето, па добила милиони и милиони следбеници, истото тоа можеш и ти да постоиш. Значи, по мене, поентата е да сите ние станеме не богови, него да станеме нечии идоли. Значи, да станеме влијателни личности во ово општество, кај што секој од нас ќе повлече одредена група луѓе, меѓутоа позитивно. Значи, Бог е еден позитивен пример како треба да се работите, да им се помага луѓето, несебично да се дели, да не се да само себични, за себе така, и така натака. Така да, од таа конотација верувам во Бог и верувам дека такви примери ќе има уште многу во човештвото. Иле, важно е на тој па значи да ја гаиме добрината и затоа Бог ќе биде во секој нас, во секој добар човек е Бог, да. Па дури и во лошите, но јас мислам дека еве секој човек бидејќи се стреми кон подобро, се стреми да биде подобар. Кој човек не сака да биде успешен? Кој човек не сака да биде добар? И за дома, и за семејството, нели, и за надвор, така. И така. Иле, мене вечерва ми беше навистина драго што еве, ти беше мој гостин. Јас уште да кажам дека ти си фамилиарен човек, дека имаш едно прекрасно синче. И навистина, еве, ми е драго што ме удостои, што имавме вака можност да се дружиме оваа година. Се надевам дека и до година уште повеќе ке другаруваме, ќе бидеме на некоја заедничка бранова должина. Да ти посакам среќна нова година, затоа што еве ни се ближи нова година, да ти посакам, значи, оваа година што доаѓа да ти биде исто така успешна, да бидеш среќен на секое поле, на секој план, на што друго да ти посакам, Иле. Значи, Бог нека те чува на твојот пат, каде и да си. Ти благодарам, Јулија, за убавите зборови и за можноста еве да бидам твој гостин. Значи, во секое време, кога и да посакаш, ја ќе вратам на твоето барање. И ти посакувам успешна 2015 година, многу нови следбеници и многу успех во работата. Благодарам, секое добро. Почитувани, еве како што е ред, за крај спремив една мала одјава. Се надевам, драги мои, дека и ова издание
на нашето заедничко будење. И во него слушнавте корисни информации кои ќе ви послужат да промените некои ставови, да работите на зголемување на својата самодоверба, а со текот на времето да ги превземете новите начини на размислувањето и на однесувањето. Може би е време да сватиме дека треба да се ослободиме од старите навики на размислување. Може би е време да прифатиме дека не сме доволно совршени, дека не сме доволно одговорни кон себе, кон работата, кон околината. Секогаш треба да знаеме дека ако сме се заглавиле во програми што не ограничуваат, значи дека така сме избрале. Затоа секогаш можеме да избереме подобро. Зашто постојат алатки што ни овозможуваат и ни олеснуваат да внесеме повеќе свесно решавање во начинот на кој го сваќаме животот. Само секој од нас сам, почитувани мои, само ти можеш да ја ослободиш собствената моќ на личната одговорност, за да ги надминеш сите препреки со кои се соочуваш и да ги постигнеш резултатите кои ги посакуваш. Тогаш, почитувани, избирајте само добро. Добра ноќ! Со Јулија.